поздравам вашите гледачи, ценети гледачи, да му честитам претстојните божични, новогодишни празници. Господ да ни дава здравје и живот на сите. Па оваа година, мислам, како Совет на општина Кавадарци, е успешна година за општина Кавадарци. Непобитен факт е дека во Кавадарци се гради. Ние како советничка група, сѐ што беше аномалии и недостатоци од претходното раководство, успеавме до некаде да ги отстраниме. Ќе ги нагласам, тоа не е никаква тајна, дека успеавме јавната расвета во Кавадарци да го поништиме тоа јавно-приватно партнерство, потоа хидроцентралата на Лукар, па паркинзи, тоа сега сѐ ќе биде во јавна сопственост, ќе биде на општина Кавадарци. Се надевам дека 2019 година ќе биде уште подобра. Оваа година и Владата на Република Македонија ја помогна доста со значителни средства во општина Кавадарци. Се надевам дека и 2019 ќе биде уште подобра.